إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد بإذن الله تعالى ќе продолжиме со оваа изворедна книга, таја е Навакидул Ислам, поништувачите на Исламот. Вечерва сме стигнати на Ан-Нақиду Садис, шестиот поништувач. А шестиот поништувач, велит авторот Шейхул Ислам Мухамед ибн Абдул-Вахаб рахмуллах, значи следното: Мен истахзаа би шейин мин дини расул ау thawab Allah ау иqabihi кафар. Поништувачот значи кои се исмејуват со нешто од верата на Мухаммед салаллаху алейхи васелам или со некоја награда што Аллах субханаху ва таала е обетил за верниците, или се исмејуват со некоја казна што Аллах субханаху ва таала им се закануваат на неверниците и на оние кои ги пременуваат неговите граници. Кафар, значи правит неверство. Значи излагат од Исламот. Значи оние работи, оние зборови кои човекот можат да го исфрлат од оваа вера е исмејување. Разбирате? Значи зборот исмејување, да се исмејуваш со верата со која е дојден Мухаммед салаллаху алейхи васелам. Или па со некој дел од таја вера. Значи не значи ти со целосно, со целата вера 100 на 100% да се исмеуваш, не, само некој дел од таја вера, дали е тоа награда која е обетена или закана, казна која е закана, се исмеуваш со неја, прави човекот со тоа неверство. Прави неверство. А аргументот дека тоа е неверство е Аллаховиот говор. Велит Аллах субханаху ва таала: Кул абиллахи ва ајатихи ва расулихи кунтум тестехзиун ла та'тадиру кад кафартум ба'да иманикум. Велит Аллах субханаху ва таала: Ја Мухаммед, кажи, пренеси, а вие се исмејувате со Аллах, со Аллаховите ајети и со Аллаховиот посланик, ла та'тадиру, не се оправдувајте. Кад кафартум ба'да иманикум, вие се направиле неверство после вашето верување. После вашето верување. Шейх Салих Ал-Фаузан, Al-Имам, Al-Allama Al-Фаузан хафизахуллах, велит дека овај поништувач е огромен. Овај поништувач е огромен. Се претходниот поништувач, а тој беше петтиот, беше да омразуваш нешто со кое дојден Мухаммед салаллаху алейхи васелам. Иако го правиш ти во пракса, но ти го мразиш тоа, правиш неверство. Значи тоа е нешто што тој поништувач е нешто што се прави со срцето. Но овај поништувач што е шестиот што ние вечерва ќе го учиме, тој е поништувач што се прави, што го исфарла човекот од верата со говор. Со говор или ќе дојдат исто, можете, вели Шейх Абдул-Бухари хафизахуллах, со некои гестови, што може би човекот да ги прави. Кога се читат Аллаховите ајети, кога се спомнуват Аллаховото име, кога се спомнуват пекамберот салаллаху селам, да прави некој гестови, може да биде причина за излегување од верата. Но тоа ќе дојдеме понатаке.
Šejh Salih al-Fauzan, hafidhahullah, velit дека ovaj ajet Qul abillahi wa ajatihi wa rasulihi kuntum testahziun, kaže Muhammed, vие со Allah, со Allahovite ajeti i со Allahovиот посланик се смеувате, не се оправдувајте, la ta'tadiru, не се оправдувајте, вие сте направиле неверство после вашето верување. Шейх Салих ал-Фаузан хафидахуллах велит дека овај ајет се објави во битката на Табук. Во битката на Табук. Во таја битка, кога пекамберот салаллаху алейхи ва салам повеќе од 700 километри имаше одење до сочување со непријателите, едни кои се најдуваа во редовите со Мухаммед салаллаху алейхи ва салам и неговите сахаба, почнаа да зборуваат следното. Велеа тие, ние немаме видено како овие нашиве рецитатори. Ние немаме видено како овие нашиве рецитатори. Значи рецитатори, пекамбера салаллаху салам и сахаба. Се Шейх Салих ал-Фаузан хафидахуллах вели дека во тоа време оној кој беше рецитатор на Куранот во времето на сахаба редвануллахи алейхим беше исто и алим. Но денеска се разликуваат времето. Може би човекот е рецитатор, но нема никакво разбирање за содржините на ајетите. Дури не го познават може би арапскиот јазик. Иако би го познавал арапскиот јазик, нема правилно разбирање на тие ајети. Но во тоа време, во времето на сахаба ridwanullahi алейхим, кога се велеше за некого рецитатор, содржуваше истовремено дека тој е алим во Аллаховата вера. Тие луѓе, што вели шейх Ахмед ен-Неджми рахимуллах дека беа неколку мунафици, рекоа, ние немаме видено како нашие рецитатори. Тие имаат најголеми мевови, стомаци. Значи, многу јадат. Многу се, значи, имаат кеф во јадењето. Значи, ние немаме видено вакви луѓе со вакви стомаци. И не сме виделе луѓе кои лажат повеќе. И не сме виделе луѓе кои се повеќе кукавици во средба со непријателите. Сето со овие зборови има намера, како што вели шейх Ахмед ен-Неджми тука рахимахуллах, има намера пекамберот салаллаху алейхи ва салам и неговите сахаба. Еден од сахаба, што вели шейх Салих ал-Фаузан, беше меѓу нивните редови, тука слушаше тие зборови, а тој е Ауф ибн Малик радијаллаху ан. Кога ги слушна Ауф ибн Малик радијаллаху ан овие зборови на куфр од тие луѓе, Ауф ибн Малик радијаллаху ан им рече дека вие сте на вистина мунафици. Дека овие зборови не извираат од едно срце која имат љубов за Аллаховата вера, кои имат љубов за Аллах субхана ва таала, кои имат љубов за Мухаммед салаллаху алейхи ва салам, кои имат љубов за сахаба ридвануллахи алейхим. Овие зборови не извираат од таков човек. Вие сте мунафици. Јас ке го известам за ова пекамберот салаллаху алейхи ва салам. Но Ауф ибн Малик радијаллаху ан, кога стигна кај пекамберот салаллаху алейхи ва салам, веќе го имаше објавата претечено. Беа објавени токму овие ајети. Qul abillahi wa ajatihi wa rasulihi kuntum testahziun la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Значи, дека каже Мухамед, каже им на нив, а вие со Аллах се смеувате и со Аллаховите ајети и со Аллаховиот пекамбер посланик, немој да се оправдувате, вие имате направено неверство после вашето верување. После вашето верување. Значи, ова е таа случка, алейки селам рахматуллах, ова е таа случка која се случила, што овај ајет е објавен. Да тие луѓе исто, вели шейх Салих ал-Фаузан хафидахуллах, тие нема намера со нивните зборови да излезат од исламот. Зашто тие дојдоа после тоа кај пекамберот салаллаху алейхи и кажуваат дека немавме намера ние со ова неверство да направиме. Но самото исмејување, иако ти го правиш може за да поминиш времето малце,
да се забавуваш. Зашто пат е, долг пат, да се малце, значи, да се шегуваш. Не, ама со такви работче не се шегуват. Значи, шегувањето со такви работче, последицата е излагање од верата. Значи, излагање од верата. Затоа, значи, треба врвно пазење. Врвно пазење за човекот да не се исмеуват со нешто со што е дојден Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем. Шейх Ахмед ан-Неџми рахмуллах спомнуваат од оние работче кои луѓето во нашата денешница се исмеуваат е брадата. Брадата која е задолжност за машките од овој уммет. Имат луѓе се исмеуваат. Луѓе кои може би се клањаат намаз, но тие е исмеуваат брадата што имаат наредено Мухаммед салаллаху алейхи ва селем, односно што му е наредил Аллах субханаху ва таала на нашиот пекамбер салаллаху алейхи ва селем. Значи ако некој, тој овде треба да бидеш многу прецизен и пазлив, а тоа е, може би некој може да се случи да ти се исмеува тебе на твојата брада, начинот како имаш ти брадата. Значи, тој нема намера брадата на себе си, како брада, туку ти, како брада што имат брада, се викат козля брада. Значи, не знам се видите тука, ке брачата нема така, значи имат брачата што се од кинескиот дел, од тие дел таму, азиски, значи тој брадата само имат овде на ова, на вилицата, да, надолу. И ти ви гледаш некој таков човек и поради начинот на тој што имат брадата се исмеуваш. Ова е голем греф. Ама не те фрлат од верата. Ти пак, значи, правиш голем греф. Немој да го мислиш дека тоа ти е дозволено да го правиш оваш. Никако, во никој случај. Но, овде се збори, сега ни збориме, дали си муслиман излетан од исламот си. Значи, овде се работи муслим или кафир, кои се исмеуваат со брадата поради она што дојде Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем. Затоа, значи, треба човекот да го чува неговиот јазик. Зашто може би тој јазик да биде причина да биде тој човек, да заврши тој човек за секогаш во џехеннем. Да заврши тој човек за секогаш во џехеннем. И тој дури, кога го изговара тој збор, не е при себе. Тој не е, значи, не реализира кој огромен збор имат излезен од неговата уста. Но за ти да пазиш, да имаш осет, знаење, познавање, опасноста на тие зборови, треба, значи, затоа треба знаење. Без знаење, ќе се зборуваш све што да ти помени низ главата и накрај што, ти може би не си муслиман. Ти можеш кога сакаш да тврдиш за себе, јас сум најдобар муслиман, јас сум хаджија, 50 пати сум бил на хадж, 50-60 рамазани су постел, не знам што, не. Ако ти можеш да направиш неверство, значи ти кога влагаш во оваа вера, не значи дека заврши со тебе, ти си више во џеннет, ти си више сигурно до крај живота муслиман, не. Може човекот за еден миг да излезе од верата. За еден миг може да излезе од верата. Затоа, значи, ние ги учиме овие поништувачи, за ти, значи, да бидеш во знаење. Да бидеш во знаење дека имат работи, имат говори, имат убедувања, што можат тебе да те изфрлат од таа вера. Ти може би целиот живот ќе се трудиш со други некои бадети, но тие немаат кај Аллах џелешану да те бидат прифатени. Зошто? Ти си неверника. Ти се имаш со нешто исмеано, шегувано, со што е дојден Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем. И тоа те ваѓа тебе од верата. Тоа те ваѓа тебе од верата. Велит Шейх Абдул Бухари, хафизахуллах, дека иманот не се реализираат кај човекот се додека тој сите 6 столбови на иманот не ги исполнет. А дело тоа е верувањето во Аллаховите книги. Дело тоа е верувањето во Аллаховите пекамбери. Ти како може, значи, што тврдиш на себе си твое, дека веруваш во Аллаховите книги, веруваш во Аллаховите посланици, а во друга страна се исмеуваш со тоа што се дојдени тие. Значи, ова, како што велит внукот
od Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah, Sulejman ibn Abdillah ibn Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah, veli Sulejman rahimahullah, дека респектирањето, сакањето на оваа вера и исмеувањето на оваа вера не може да се собера никогаш во едно срце. Значи, не може ти да ме лажиш мене, ти уистина самиот себе се лажиш и се превараш, да ми тврдиш мене дека ти си многу добар муслиман, како тебе немат во цела Македонија можеби, да кажуваш дека ја сакаш оваа вера и ја почитуваш оваа вера, а во друга страна ти со твоите дела и говори ја исмеуваш оваа вера. Ова не се собируваат во едно срце. Не можеш да го ставиш ова во едно срце заедно. Или едното или другото. Двете заедно не постојат ова. Не постојат. И тоа е реалност. Тоа е реалност. Како што велит ова имам, шех Сулейман ибн Абдилlah ибн Мухамед ибн Абдул Вахаб рахимахумуллах. Затоа, значи, треба врвно да се пазиме. Врвно да се пазиме. И велит шех Абдул Бухари, хафизахуллах, дека тие ислам од иманот столбовите сите содржуваат да ти оваа вера ја почитуваш и да го величуваш Аллах субханаху ва таала и да имаш респект и почитување спрема пекамберот салаллаху алейхи ва салам и спрема Аллаховите книги. Така што ова е базата на теухидот. А во другата страна, велича Абдул Бухари, исмеувањето на овие работи или една од овие работи, исмеувањето на една од овие работи содржуваат поништување на исламот. Значи човекот го поништил својот ислам, излегол од верата. Ако ти со една од овие работи се исмеуваш, не може, значи не дозволуваат тоа. Исто велит Шабла Бухари, дека исмеувањето исто е она што е дојдено во Куранот и она што е дојдено во сунетот од пекамберот салаллаху алейхи ва салам. Значи немој да рече некој сега само ова важи за ајетите курански. Не. Туку важи исто за хадисите од пекамберот салаллаху алейхи ва салам кои се аутентични. Зашто Аллах субханаху ва таала вели кул абиллахи ва ајатихи ва расулихи. Значи кажи Мухамед, дали вие се исмеувате со Аллах, со Аллаховите ајети и со Аллаховиот пекамбер. Значи пекаме со она што е дојден тој, со суннетот негов, со она што ви го кажал, што ви го научил, што ви го пренесел. Значи со тие работи кои се исмеуваат, излагат од верата, и може да се кажува цел ден може да се кажува дека е муслиман, не му вреди на него. Шехул Ислам ибн Теймија рахимуллах велит дека тие луѓе кои се исмеуваа со пекамберот салаллаху алейхи ва салам и со неговите сахаба, тие знаат дека тоа е харам. Знаат дека тоа е харам, забрането. Но не знаеа дека тоа е неверство. Не знаеа дека тоа е неверство. Но тоа незнаење нивно не ги оправдуваше да не излетаат од верата. Што значи дека некогаш незнаењето не те штити. Не имаш оправдување ти пред Аллах субханаху ва таала поради твоето незнаење за некоја работа која сгрешиш до ваков степен која. Затоа значи треба овде да се разбудиме уште повеќе, ни станува јасно важноста на знаењето. За ти да ја знаеш верата твоја детално. Во спротивно можеш да се соочиш значи со вакви жестоки и тешки последици. Последици кои го загубуваш твојот ахирет. Зашто кој умира како неверник, тој е за секогаш вечито во џехенем, брат. Значи нема за него еден ден да речеш престанување, крај. Да речеш, знај тој 2000 години или 2 милиони години или 3 милиарди години и ќе застани тоа, ќе прекине. Немат. И затоа велит имаме Шафи'i рахимахуллах, кога човекот би патувал илјадници километри и слушат само еден мудар збор, не беше тоа патување узалу. Значи, илјадници километри. Да. Значи, ти илјадници километри патуваш. Значи, ние треба да видиме, значи,
во потполна савест можностите кои ги имаме, за да ги искористиме на најдобар начин. Селев нема можности 5 минути од нивните домови да има знаење, не. Одеа илјадници километри патува. И со стотици препреки беа соочени во нивното патување. Немаше како тогаш автобан, знаеш каде да одеш. Не, брата. Може да најдеш на тешкоти, па на диви животна, опасности, па дупки, па планиње. И тогаш не беше само ајке се врата на брзина со колата, U-turn и пак колата ојд. Не, пешки тогаш треба сет тој пат пак повторно пешки да го правиш. Затоа треба ние и тие не оставија да оваа вера, на оваа вера нешто да се пременита. Не дозволија. Сето тоа жртвување го правеа за да биде верата онака зачувана како што му беше објавена на Мухамед салаллаху алейхи ва селем. И тие се наши треба да бидат, односно, тие треба да бидат наши примери во барањето на знаење и во чување на оваа вера. Исто вели шейхул Ислам Ибн Тајмија рахимуллах, едно срце кои искрајно веруват во Мухаммед салаллаху алейхи ва селем и имат љубов према Мухаммед салаллаху алейхи ва селем и респект, оваа љубов, овај респект, ова верување му забрануват, го пречи тоа срце да дојде до тој степен да тој да се смеува со нешто со што е дојден Мухаммед салаллаху алейхи ва селем. Значи, ако е таја искрена љубов, искрено следење и прифаќање на Мухаммед салаллаху алейхи ва селем, никогаш нема да дојде до тој степен да тој човек да почне да се смеува со нешто со што е дојден Мухаммед салаллаху алейхи ва селем. И велит шейхул Ислам Ибн Тајмија рахимуллах исто, кој псует Allah subhanahu wa ta'ala го псует, прави неверство. Дали е тој во тоа озбилен или се шегуват? Значи да речи, ја се шегував. Речи, ја се шегував, не му се прифаќате. И дури алимите велат, и дури да човекот да е пијан, под алкохолно дејство, и го псует Allah Ta'ala, ова не му се прифаќа нему за оправдање. Тој е неверник. Зашто тој не најде ништо друго да пцует освен Allah subhanahu wa ta'ala. Значи тој не најде ништо да пцует друго од луѓето, од неговите соседи, од неговите блиски, најде Allah subhanahu wa ta'ala, значи прави. Затоа вели шейхул Ислам Ибн Тајмија рахимахуллах, дали е тој се шегуват или е сериозен во тоа, прави неверство. И велит Ибн Нуџейм ал-Ханефи. Ибн Нуџейм ал-Ханефи е еден од врвните алими на мезхеб Ханефи, во неговата книга Ал-Бахру Раиқ, вели кој кажуваат вакви зборови, значи исмеување или навредување, псување на Allah subhanahu wa ta'ala, неговата вера, кај сите алими со иџма'a дека тој е кафир. Да, консензус. Значи сите алими се во согласност дека тој човек е значи неверник, дека тој човек значи излегол од верата. Шейхул Ислам Ибн Тајмија рахимахуллах вели дека ајетот каже Мухаммед, дали вие со Аллах се смеувате со Аллаховите ајети и со Аллаховиот пекамбер, дека овај ајет е јасен текст, дека исмеувањето со нешто што е дојден Мухаммед салаллаху алейхи ва селем го прави човекот значи неверник. Исто вели шейхул Ислам рахимахуллах, не значи тој да сите овие работи, значи да се смеуваат со Аллах, со Аллаховите ајети и со Аллаховиот пекамбер, за сите три овие да ги собери во неговото срце и тогаш да стане неверник. Не, доволно е и со едно од нив. Дали се смеуваат со Аллах субханаху ва таала или со Аллаховите ајети или со Мухаммед салаллаху алейхи ва селем, сето тоа значи го прави тој човек
неверник и излагат, значи, излагат од верата. Потоа спомнуваат Шех Абдул Бухари хафидахуллах, а што е работата со оние луѓе кои се исмејуваат со алимите, со праведните луѓе и со оние кои бараат знање, со тулабул илм, со студентите на знање. Дали тоа исмејување со еден алим или со еден барач на знање, дали тоа влагат исто во исмејување со верата? Велиш Абдул Бухари хафидахуллах, ако тој се исмејуваат со човекот на себе си, со неговата личност, тоа е голем греф. А ако тој се исмејува поради она што го има тој знаење од Куранот и Суннетот, тогаш е тој во голема опасност да биде во овај поништувач знатра исто, значи неверник. Зошто, како што вели Шех Салих Ал-Фаузан, хафидахуллах, дека во хадисот, во текот на одењето за битката на Табук, ти е рекол, ние не сме видели како нашите рецитатори. Значи, алимите кои беа во тоа време. Сахаба ридвануллахи алейхим. Што значи? Значи, исто влагаат тука, ако некој има наменува со неговото исмејување, не пример изгледот на еден алим, има некој пример, некој посебен изглед и тој го исмејува него за неговиот изглед, дали е мал, голем, широк и така натаму, ова е голем грев да го прави тој, не му е дозволено нему. Ама, ако тој се исмејува поради неговото знање, кој тој го има со себе, од Куранот и од Суннетот, тогаш прави тој човек неверство. Зошто алимите се наследниците на пекамберите. Зошто, како вели пекамберот салаллаху алейхи ва салам, пекамберите не оставаат за наследство ни златни пари, ни сребрени пари. Значи, во тоа време имаше златни пари и сребрени, значи сребро и злато. Книжниве пари сега се дојдени. Значи, не оставаат пекамберите ни златни пари, ни сребрени. Туку она што оставаат е знање. Кој го зеде тоа знање? Значи, наследуваат знање. Кој го зеде тоа наследство? Зел на вистина огромна доброст. Огромна доброст. Значи, затоа треба да пазиме исто, кога се работи за алими, за оние кои се барачи на знање, да се исмеува човек и поради неговата личност како човек, тој како што е створен од Аллах субханаху ва таала му се исмеува, тука прави више голем греф. А ова може ти од шејтанот да биде сплетка и измама, да тој таке степен по степен и да пречекори после не само на неговата личност, туку да пречекори ти кај неговото знаење и она што тој повикуваат, а тоа е суннето на Мухаммед салаллаху алейхи ва салам. Значи работата е врвно, значи осетлива. Значи овде може човекот многу лесно и брго да излизга. И нема тогаш, што вели Аллах, ла те'тадиру, не се извинувајте, не се оправдувајте. Кад кефертум, вие сте направиле неверство, ба'да иманикум, после вашето верување. Затоа, значи, треба многу да бидеме внимателни, многу да бидеме чувствителни што излагат од нашите усти. Зошто, дали беше Муаз ради Аллаху ан или Абдулlah ибн Аббас, кој пренесуваат од пекамберот салаллаху алейхи ва салам, дека највеќе, поради што ќе бидат луѓето ставени во џехенем се, нивните јазици и нивниот генитален орган. Значи, затоа треба човекот многу добро да се пази. Зошто, како што велеше Шех Абдул Бухари хафидахуллах во Медина, ти си собственик на твоите зборови, се додека не си ги изрекол. Во моментот кога ти тие зборови ги изречуваш, тие те држат тебе како собственик. Ти си, значи, како заробник на твоите зборови. Во моментот кога ти веќе зборуваш, ти си заробник на твоите зборови. Врзан. Зошто? Не можеш потоа да речеш, не сум ги рекол. Ти си заробник, значи врзан за твоите зборови. А се додека не си ги изговорил, ти си собственик на нив. Ги чуваш, ги контролираш. И затоа, значи, од знаците на алимите
како што велит имам Ел-Аџурри рахимахуллах, велит од знаците на лимите е да тие долго молчат. Долго молчат. Значи не зборуваат све, немаш ти потреба да збориш секогаш многу. Ти молчиш, слушаш. Зашто кога во моментот зборуваш, треба значи да носиш исто одговорност. Треба да носиш исто за она што го изговараш, одговорност. И затоа немој да мислите дека ова работа или ова што го правиме ние како мали пренесувачи на знање, да ова е лесна работа. Ти имаш овде врвна одговорност. Зашто човек те слушат, тоа аудио стои можда ти 10-15 години. Ако таа грешка се заверит, луѓе по луѓе слушаат таа грешка. Како што имаш севап, ако ги упатиш луѓето во добро, имаш така и греф, ако ги упатиш луѓето во заблуда. Значи, ова работа е врвно одговорна. Ова не е шала. Што да ти текни тебе, што да ти чефни тебе, а кажеш нешто од досадност. Не, ти имаш одговорност. Ти имаш одговорност огромна. Затоа како велеа селев, на некои алими можеше неговите зборови да му ги наброиша. Колку зборувало. Значи не само зборување, не можеш да му ги наброиш. Олку во овај мечлис, олку зборови изрекол. А тие беа врвни алими. И луѓето можеби некогаш може да помислат, тој нема знаење. Не, тој молчи, зошто имат одговорност. Знаете дека за тоа што го зборуват, треба да дајат джева пред Аллах субхана ва таала. И затоа се случуваше да некој да дојде во Медина во времето на сахаба, да прашуваат едно прашање верско и да оди кај неколку сахаба и пак да се врати до првиот сахаби. Никој не му дава джева, никој не му дава одговор. Зошто? Се плашите од одговорност. А денеска секој еден поединачен е специјалист, стручнак. Стручнак за корона, стручнак за фудбал, стручнак за верата, стручнак за сите работи. За зграđевина стручнак исто. За сите работи, значи верата, значи тука фик, хадис и така натаму акида, за сите работи, значи стручнаци луѓе во се гледаат. Значи од каде ова работа иде? Значи ова е слабост кај муслиманите. И после таја слабост иде до резултат ваков, да човекот да се исмеат со нешто, да се шегува со нешто, што него го изфрлат од верата. Но уништува нему неговата вера. Значи затоа треба ние да бидеме многу пазливи, да не го изгубиме нашиот ахирет. Што овој дуњалок е поминет, брат. Дали ти го врвиш овој дуњалок со тешкоти, дали со немаштија, дали со болки, дали со радост, дали со други за удобности, овој дуњалок е поминет. И од Аллаховите милости е да ти маките ги забораваш. Замисли, секој од нас можеби некогаш имал некоја болка што ја чувствувал. Главоболка, раменото, кичмата, не знам што други работе. Значи имат некоја болка што ја чувствувал. Но таа болка заминала се, не осеќава тој. Замисли ти да ги имаше понатаму тоа чувство, таа болка. Тој ќе беше голем терет за тебе и за мене. Но од милост Аллахова е за ти тоа да го заборавиш и да помини тоа. Ова е милост. Од милост да ти тоа да не го осеќаваш веќе. Била болката пред една недела, си имал главоболка. Сега е замината, не осеќава се, во моментот си здрав. А замисли да имаш истото чувство и понатаму, да те следеше целиот живот твој. Да. Значи затоа треба ние да му се заблагодаруваме на Аллах субхана ва таала. И затоа еден од селев вели од имамите, јас кога Аллах мене ме искушува со некој искушување, му се заблагодарувам на Аллах што не беше тоа искушување уште поголемо од тоа. Значи во тоа искушување тоа му се заблагодарува на Аллах таала. А ние што се скршуваме цели како карти паѓаме во себе. И во тоа, значи тоа искушение имат милост. Е милост за човекот. Исто како што вели еден од селев го праша како си разбуден денеска, речем су разбуден меѓу две Аллахови благодати. Не знам кој е поголем.
првиот благодат, гревови, кои Аллах ми ги скрил мене од очите на народот, што не може никој да ме озборувата. Ова го гледаше тој како ни'ма, како благодат. Гревови, кои Аллах ти ги скрил тебе од луѓето. И не може тие да те озборуваат тебе за тие гревови. Ова е Аллахов благодат. И рече, или па, љубов, кој Аллах Таала е ставил во срцата на луѓето, а моите дела нема заслужено за таа љубов. Овие се луѓе што мислат, овие луѓе нема со дуњалок од работа. Ова е дуњалок што е минлив. Ти треба да се спрема за патување. Патување кој немаат враќање, брат, немаат втора шанса. Во тоа патување нема втора шанса. Ти имаш доволно во твојот живот, Аллах ти даде тебе годиња да живееш, да се спремуваш за тоа патување. Затоа, значи, фати ја шансата од моментов. Не вели ќе почна, ја ќе направа 30 години, ќе направа 60 години, ќе ода на хаџ. Не, ти ако имаш сега финансиска, парична можност, одма оди, идниот хаџ, оди на хаџ. Не чекај ти ќе направиш 60 години. Колку луѓе чекале, планирале, се надале, но другиот ден не ги достигнал нима. Значи, затоа ти не чекај, не го задолжувај. Зашто ти, ако умреш и си имал парична можност, и си имал здравствена можност да одиш на хаџ, ти си умрен како голем грешник. Ти не си извршил еден од исламските столбови. Овде зборим за исламските столбови, хаџот. Ти си имал и парична можност и здравствена можност. И што си велел? Ја чека да стана 50 години, да се пензионира на 67 години во Германија и слично и слично. Значи, ти одма на моментот кога имаш можностите, ги опфачаш. Значи, ги фачаш со своите двете раце, да не ти избегаат. Не ги пропушташ. Исто можноста е таја да учим оваа вера. Без знаење, секој може со тебе да се изигруват. Како можеш ти како достоинствен човек да дозволуваш секој еден да се изиграва со тебе? Ти имаш малце достоинство. Ти спреми го себе си свое сознање. Не му дозволувај на секој еден што ќе дојде сте рекол А, другиот Б, другиот не знаат што, ти каде мана ветро, таму заминуваш. Зошто? Не си учил знаење. Ако го имаш ти знаење со бази, и со бази се зема само со книги, брат. Значи ти на училиште ќе поеш таму. Професорот кажуваат, тој што сака дента или вие, ние денес имаме мера која оваа тема да ја збориме. Не имаме план програма овде. Таа план програма се учи ваќе. Денес земаме 5 или 10 страници. Зависи на времето на часовите. Утре пак продолжуваме тука каде сме застанале. Исто така во верата, брат. Ти не можеш да учиш знаење еден ден за оваа тема, други ден за 10-та тема. И накрај ти што? Па што научивте? Па имавме емоции малце, па плачевме малце во дерсот. Абе добро ти плачење убави емоции, ама што останало? Кај се базива? База треби, брат. Исто во секоја работа и во работење. Ти можеш со некога си поминат 13 години. Ама на крај ништо не знаеш. 13 години си изгубени годиња. 13 години луѓе стануваат не мајстори, огромни мајстори. Значи гледаш, и во дуњалокот да го гледаш ова, и во дуњалокот се она што вреди, брат, е знаењето, крај на крај. Знаење. Тоа те прави тебе повреден. Ти може, значи, да имаш многу, значи, желба за да работиш. Но ако нема знаење, тој рече, ми е жал, но не може да те земам. Ама знаењето е прави разликата после. Ако кажеш, јас знам ова, тогаш имат разлика. Јас учил ова книга. Имат разлика тогаш, брат. Ама ти велиш, ја бев на ендерс, ту збореше за нешто друго, па третиот дојде исто за тема друга. И ништо. Значи ти помина, може неколку часови, убави часови, ама базата е со книги, брат. Книга, значи страна по страна. И со објаснување на алимите. Значи ти кога земаш објаснување на алимите, ти, твојата одговорност имаш предадено кај алимите. Значи, утре, пример, јаве се ви велја ова, во врска со објаснувањето на овај поништувач. Утре некој ќе дојде и рече, не е така. Пример, мој да рече, не е така. Добро, ти велиш така, ја велја ваке. Кој има право сега? Некој е појак,
koji može početi se turkat, ne. Ние гледаме како рекле алимите. И мирна глава. Значи, затоа е многу важно. Затоа е многу важно да се враќаш кај алимите. Не да даваш нешто од себе си. Од себе си што никој не те претекол во знањето. Што никој не те претекол во тоа знање. Велит исто Шех Арафат, хафидахуллах, во овај поништувач, дека кои се изнеуват со верата од Мухаммед салаллаху алейхи ве селем, овде со верата значи се подразбират фарзовите, се подразбират исто оние мустахаббат. Значи нема да мислиш дека овде само ако е нешто фарс, ако се исмеаш со нешто што е фарс, тогаш човекот го исфарла таа работа од верата. Не. Исто така и со работи да се исмеуваш кои се мустахаб во верата. Значи пожелни, препорачливи да се прават. И со ним да се исмеуваш, го исфала човекот, значи од неговата вера. И велите исто Шех Арафат хафидахуллах во објаснувањето дека ел истихза, исмеување, ова е својство на мунафиците и неверниците. Значи да се исмеуваш со верата Аллахова, ова е својство на неверници и мунафици. И ова го правеа исто предходните уммети невернички спрема нивните пекамбери. Значи кога врвеа покрај Нух алейхи салату васлам, кога го градеше бродот, се исмеуваат тие. Ти правиш брод на копно. Кај си видел ти вода овде, немало никад во живота тука вода. Ти правиш брод. Се исмеуваа. Но пекамберите правеа сабор. Зашто беа тие цврсто убедени дека тие се на вистинскиот пат. И затоа исто кај нас може да се случи кога некој човек ќе го следи суннето на пекамберот салаллаху алейхи ве селем, ќе го следи патот на пекамберите, да биде исмеан. И тој можеби не може тие исмеувања да ги поднесит и подлегнуваат на тие искушенија. Ти имаш во тоа пример пекамберите Аллахови. И со ним се исмеуваа, но тие цврсто се држаа на вистината. И ниту еден ден не се откажаа. Или сахаба ридвануллахи алейхим. Ниту еден ден нема сомнеш во нивните срца за оваа вера. Иако имаше луѓе се исмеуваа со нив. Корейш, мушриците во Мека, се исмеуваа со сахаба ридвануллахи алейхим. Но тие никогаш не се откажуваа, значи, од она што му беше објавено на Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем. Шех Салих ал-Фаузан хафидахуллах спомнува тука дека од овај ајетот во овај поништуваш како аргумент што се спомнуваат, значи каже Мухаммед со Аллах, со Аллаховите ајети, со Аллаховиот пекамбер се смеувате, не се оправдувајте, имате направено неверство после вашето верување. Овај ајет содржува неколку поуки за нас. Првата поука, вели Шех Салих ал-Фаузан хафидахуллах, да наша должност е ние оваа вера да ја респектираме и да ја сакаме. Од овај ајет учиме ние да ние оваа вера да ја сакаме, односно Аллах субханаху ва таала. Да го сакаме Аллах субханаху ва таала, да го респектираме Аллах субханаху ва таала. А нереспектирањето и несакањето на Аллах субханаху ва таала и омоложувањето, ова е јасен куфр, јасно неверство. Втора работа исто, омаложување на Мухаммед салаллаху алейхи ва селем е неверство. Значи, оне кој го омаложувавуваат нашиот пекамбер салаллаху алейхи ва селем, тој прави неверство со тоа. Тој прави неверство со тоа. Излагат од верата. Зашто нашата задолжност, третата работа која учи мене од овај ајет, вели Шех Салих ал-Фаузан хафидахуллах, нашата задолжност е како муслимани спрема Аллаховата книга да ја респектираме, значи Куранот, зашто тој е Аллахов збор. Значи Куранот е Аллахов збор кој има говорено Аллах субханаху ва таала. Значи Аллах субханаху ва таала има зборено со тој Куран. Значи секој човек се гордеат кога кажуваат некои поезии, некои говори од луѓе познати. Луѓе со позиција, со вредност. Но
Најголемата гордост е ти да ги изговараш зборовите на Аллах субхана ва таала. Нема поголема гордост од тоа. Нема поголема гордост од таа работа. Исто вели шех Салих Ал-Фаузан хафидахуллах, дека нас ни е задолжно да респектираме Аллаховата вера. Дека нас ни е задолжно да респектираме оваа вера. И омалужувањето и критизирање на оваа вера, ова е точно правење неверство и излагање од верата. Исто, петта работа вели шех Салих Ал-Фаузан хафидахуллах, дека ние сме задолжни да го респектираме суннетот од Мухаммед салаллаху алейхи ва селам, зашто тој суннет не е нешто што го имат измислено Мухаммед салаллаху алейхи ва селам, туку тоа е повеќе објава од Аллах субханаху ва таала, од Аллах субханаху ва таала. Така што шегување и смеување на суннетот од Мухаммед салаллаху алейхи ва селам го ваѓа човекот, значи од верата. Шеста работа велит шех Салих Ал-Фаузан хафидахуллах, содржуваат овај ајет да ги респектираме алимите, кои се наследници на пејгамберите. Зашто Аллах субхана ва таала им имат дадено на алимите врвна позиција. И последна работа, и со тоа иншалла завршуваме вечерва, а тоа е во овај ајет содржуваат, вели шех Салих Ал-Фаузан, респектирање спрема општеството на муслиманите. Значи, после респектирањето на алимите и така натаму другите точки кои ги спомнавме, на крај исто, задолжен си ти како муслиман да ги респектираш другите муслимани. Да ги почитуваш другите муслимани. Бошто тоа е дел, значи, од нашата вера, од братството. Бошто муслиманите се меѓу себе браќа. Така ги има наречено Аллах субханаху ва таала. И ти за братот твој, како вели пекамбрат салаллаху алейхи ва салам, не имаш верувано се додека не го сакаш за братот свој, она што го сакаш и за себе си. А прва работа што треба да ја сакаш, како вели шех Абдул Мухсин Ал-Абад во Медина, упатството во верата. Значи да биде право упатен во вистинскиот пат. И треба за тој да се чуат кога е упатен на вистинскиот пат и да се чуат од сите заблуди, е дел учење на оваа книга. Учење на овие поништувачи. Со тој можеби не е во свест дека имат работи кои му го поништуваат тоа упатство, му ја поништуваат таа вера. Така што ќе застанеме тука вечерва и идниот дерс ќе продолжиме со седмиот поништувач. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.